Председателке, почитуван заменик министер, почитувани колеги, почитувани граѓани на Република Македонија. Денес зборуваме за документ кој не е само збир на бројки, туку план што треба да ја одреди насоката на нашата држава во годината која што доаѓа. Буџетот за 2026 година не е само финансиска рамка, тој е одраз на новиот начин на работа, на новата политика што ја ветивме, политика на одговорност, ред и честност. Овој е буџет кој првпат по долго време ја става државата и граѓаните пред партиските интереси. Буџет во кој секоја ставка има цел, секој денар има основ и ништо не е скриено зад голи ветувања. Во овој буџет се гледа одговорното управување со јавните пари, што значи дека државата повеќе нема да троши без покритие. Секое вработување, секоја субвенција, секој тендер ќе има финансиска основа, законска контрола и јасна одговорност. Се воведува систем на вистинска фискална дисциплина со кој ставаме крај на расфрлањето со народни пари. Ставаме крај на тендерите за блиски фирми и на вработувањата по партиски список. Министерството за финансии ќе има целосен надзор врз сите плаќања, за прв пат на начин кој не дозволува импровизација. Секој буџетски корисник ќе мора да докаже дека знае како ги троши парите што му се доверени, поточно кажано како се трошат парите на народот. Буџетот е фокусиран на вистински капитални инвестиции. Долго време слушаме за капитални проекти што никогаш не започнаа. Сега тоа завршува. Поведуваме јасни прагови за реализација и тоа не на хартија, туку со мерливи рокови. До крајот на првиот квартал 15%, до вториот 40%, до третиот 65% и најмалку 70% до 15 ноември. Зошто? Затоа што државата мора да работи со резултати, а не со изговори. Фокусот е на инфраструктурата што ја поврзува Македонија. Патишта, железници, училишта, болници, локални проекти. Со овој буџет имаме реален раст и стабилност. Буџетот е поставен на реални и внимателни проекции. Раст на економијата од 3,8%, инфлација стабилна на 2,5% и дефицит кој е намален на 3,5% од бруто домашниот производ. Овие бројки не се ветувања, тие се доказ дека државата оди по патот на стабилност. Јавниот долг, кој долго време беше аларм, конечно се стабилизира на над 62% од бруто домашниот производ. Тоа значи дека владата ја враќа довербата на меѓународните партнери и инвеститори, доверба која се гради со време, но може да се изгуби за миг. Буџетот за 2026 година е документ за секој граѓанин, за секој пензионер, наставник, работник и млад човек кој сака да остане во својата држава. За плати се издвоени 52,6 милиарди денари, тоа е зголемување од 7%. За пензии 116,8 милиарди денари, зголемување од речиси 10%. За социјална заштита 206,3 милиарди денари, што значи посилна поддршка за семејствата и ранливите категории. Овој буџет носи сигурност. Секој граѓанин ќе го почувствува, не преку говори, туку преку стабилна плата, навремена пензија и подобри јавни услуги. Овој буџет дава и поддршка за инвестиции и работа. Минатата година Македонија го достигна највисокото ниво на странски директни инвестиции во својата историја на над 1 милиарда евра. Тоа не се бројки, туку доказ дека инвеститорите гледаат стабилност, предвидливост и волја за работа. Во 2026 година, заедно со домашните капитални вложувања, очекуваме инвестициите да бидат мотор што ќе го движи економскиот раст и ќе отвара многу нови работни места. Исто така обезбедуваме локална одговорност и транспарентност. Општините повеќе нема да бидат црна дупка на државните пари. Секој денар што нема да биде искористен ќе се врати во трезорот, автоматски и без одлагање. Тоа значи реална контрола, отчетност, ред и на локално ниво. Почитувани, буџетот за 2026 година не е совршен, но исчекор во вистинска насока.
Тоа е буџет на реалност, труд и искреност, без празни ветувања и без политички шминки. Прв пат по многу години државата се задолжува не за да преживее, туку за да врати долгови и да инвестира во иднината. Овој буџет е порака дека Република Македонија конечно учи да живее според своите можности и да создава повеќе од тоа што троши. Нема повеќе место за луксус, за партизација и за корупција. Време е да покажеме дека можеме поинаку, со ред, со визија и со љубов кон оваа наша земја. Затоа го поддржувам овај закон, не затоа што е политички наш, туку затоа што е за граѓаните, за развој и за иднина. Да покажеме дека Република Македонија може да биде држава што троши паметно, што работи честно и создава иднина што се гледа во секој град, секое село и секое семејство. Ви благодарам.